Џони, оди вам. Оди бе, што се срамиш, влези да му идам. Шо е, ова е домаќинска куќа, бе, оди малку напани си ја душта, бе, пушти го срцето, малку те гледам, се шлаиш над кина. Сам ли си? Слушај, за тебе имам една мрсничка од Шумен, Народна Република Бугарија. Абе, има да ти направи ќејф, тоа ќе ти биде незаборавна авантура, ја ти гарантирам. Абе, слушај ме што ти викам, Џони у 14 држави има работено, бе, меѓународно искуство, бе. Абе, пс, ти немаш појма, бе. Абе, кој пробал, човече, се усречил. Башка има снимено рекламен спот. Вика: „Аз съм Мара Палавата и на всички съм позната. Как голяма руспия работам и на вересия.“ Тоа е професионализам, бе, Џони. Ја, ја понави. Да не ти се фалам, ама кај нас се си е легално у рамки на образовниот систем. И тука делуваме на правен факултет, економски факултет, филозофски. Мислам, се е легално, си одбериш само збунче и ропај. А? Ама има неколку тарифи, има, можам ти понудам скапа тарифа, негде може и до 1000 марки ќе те врати, али не си навечера, чејли ќе купиш, фастанче, воа, ноа. А има и ефтина варијанта да можеш за, да не претерам, ама за 20-30 марки да поминеш, или тоа е ефтино. Се ти ако сакаш и за проба, може да направиме нешто. Влези, еве, пробна доза ти е 4 марки за 4 минути. Па што ќе направиш, твое си е. Шо? Љубов? Ти нормален ли си? Ам ти знаеш тоа секс од љубов го измислија комунистите за да ропат без пари, бе. Хајде, бе. Џони, Џони, дојди, бе, ќе најде. Џони, ако си за нешто понастрано, има и еден Бугарин, ако сакаш. Џони, дојди, бе, Џони. Џони!